Без официјална одлука и без информирање на јавноста, власта продолжи со рамнење на теренот на водно за изградба на магистралниот гасовод. Под притисок на екоактивистите, власта предложи опции за корекции на трасата кои беа одбиени, а предлогот јавно не се официализира. Трасата за делница 5 од магистралниот гасовод кој треба да стигне до Тетово Гостивар и Кичево, предвидено е од Сопиште да поминува низ сртот на водно, со вкупна должина од 11 километри, зашто неминовна и сечена заштитена шума. Со предложените корекции се предвидува за изградба да се користат постоечките пешачки патеки, а ширината на работниот појас да се стесни од 25 на 10 метри. Проценките на владата се дека изменетата траса ќе уништи 1400 метри кубни дрва, наместо претходно планираните, двојно повеќе. Дури и да е конечна ваквата одлука за трасата да помине низводно, прашањето е како се гради без нова оценка за влијание врз животната средина. Владата уште во 2005 година донела уредба за кои проекти задолжително се прави оценка за влијание врз животната средина. Меѓу нив се и проектите за цевководи од габарит како магистралниот гасовод. Според таа уредба, за секоја измена на постојни одобрени или проекти во фаза на реализација, за кои се утврдува дека може да имаат значителни ефекти врз животната средина, се прави оценка за влијание врз животната средина. Ваква студија власта направила во 2011 година и вице-премиерот Кочо Ангјушев вели дека нема потреба за нова, бидејќи со корекциите, трасата ништо драстично не се менува. Според него, доцна е државата да бара алтернативна локација за гасоводот. Првиот проблем е што нормално ќе го изгуби кредитирањето и ќе треба да плати интеркаларни камати, односно камати на неискористени средства, а веројатно и ќе го изгуби финансирањето, бидејќи за тоа се веќе подпишани договори. Веројатно исто така ќе биде соочена и со платење на одредени пенали, што се финансиски импликации и ќе речеме дека да, значи животната средина нема цена и можеме тоа така да го разгледуваме. Но од друга страна пак има импликации на животната средина, бидејќи доколку закасни градењето на гасоводот, во тој случај секаде таму каде што нема да стигне газ, граѓаните во главно се греат на дрва, тоа значи дека основниот проект ќе се преработи, а при тоа во еден сегмент, значи само во сегментот каде што треба да се измести заради шумата, не во целата должина, во најголем дел тој ќе остане ист, меѓутоа во еден сегмент ќе биде изместен. И премиерот Зоран Заев е на став гасоводот да поминува на водно, со компензација на уништеното зеленило. Секое дрво 10 пати повеќе ќе го обновиме. Тоа е ниско листа, ниско стеблеста шума, делот каде што поминува, само тој дел е закочен на гасификација. Но парк шумата на водно каде што ќе поминува дел од гасоводот е прогласена за заштитено подрачје пред 27 години. Во декември минатата година, градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов испратил допис до државната фирма Македонски енергетски ресурси, задолжени за гасификацијата, во кој Шилегов заклучува дека гасоводот се гради без одобрение за изградба во заштитено подрачје и дека не се зела предвид деградацијата на парк шумата. По реакциите во јавноста, владата во март ги задолжува градот Скопје, Министерството за транспорт и врски и МЕР да изнајдат заедничко решение што понатаму со трасата. Вице-премиерот Кочо Ангјушев за само прашај МК потврди дека конечна информација владата се уште не добила. Тие треба да истапат према владата со информација. Таква информација се уште не е направена и завршена. Значи тоа, кога ќе дојде таа информација на влада, секако вие со оглед на тоа дека дневниот ред на влада е транспарентен, ќе можете да го видите. Прашавме во град Скопје. И покрај сите прозивки, велат не се фактор кој одлучува каде ќе се движи рутата за гасоводот. И додека гасоводот се гради во екот на летните одмори, екоактивистите меѓу кои и Татјана Стојановска будно го следат секој шум и бараат меѓународна помош за спас на водно. Од денеска, тие почнуваат со дневни патроли, а решени се да го бранат водно и со жив штит. Доста е веќе решавањето со компромис, ама така мора да биде. Колку и да чини, и време, и средства, дајте да почнеме квалитетно да ги решаваме работите. Само така може да идеме напред. Значи, се што може да се превземе од наша страна, се разбира по законски пат, ќе превземеме затоа што не сметаме дека тоа смееме да го дозволиме во име на нашите деца и на нашата еднина.